Инспекторите на Управата за јавни приходи чешлаат 4 фирми поврзани со Буки 13, потврди првиот човек на Управата Сања Лукаревска. Веќе е познато дека под лупа се Меѓународниот сојуз, каде председател е Бојан Јовановски, кому изминатиот петок во шутка му беше доставен налог за контрола, како и 1ТВ и БМЈ Медиа Груп, каде во својство на собственици се јавуваат таткото на Буки Миле Јовановски, но и Јасна Мандич. Лукаревска во вчерашното гостување на ТВ21 нагласи дека постојат индиции врз основа на кои контролата ќе се шири и за други правни лица. Инспекторите во петокот ги доставија налозите, веќе од понеделникот почнаа и да ја чешлаат на некој начин, да кажам популарно, документацијата во тие фирми. Значи, очекуваме дека по првичните информации кои што ги имаме од нив, дека навистина ќе има можности за проширување на контролите. Тоа значи дека сме на прав пат. Таа истакна дека УЈП е во постојана координација и со обвинителството за организиран криминал на Вилма Рускоска, која го води случајот рекет. Според Лукаревска, за сега фирмите соработуваат и не наишле на отпор при истрагата. Предходно УЈП најави дека ќе ги истражува даноците како на правните, така и на физичките лица поврзани со Боки. Контролата на УЈП сепак нема да оди во насока на потрага на милионот евра и ќе се задржи единствено на можноста за даночни затајувања, а ако такво нешто биде утврдено и кај физички лица, од управата не ја исклучуваат можноста да истражуваат и потекло на имот.